45 ученици од Државното средно училиште „Искра“ за ученици со посебни потреби, општинските основни училишта „Славејко Арсов“ од Штип и „Страшо Пинџур“ од општина Карбинци, денеска беа дел од проектот кој е финансиран од Фондацијата „Градиме мостови“. Учениците заедно цртаа слики и пишуваа пораки на тема „Планетата Земја, дом за сите нас“. Ангелчо Стојановски, началник на Одделението за превенција во СВР Штип, вели дека целта на проектот е ученици од различни националности да се дружат и да воспоставуваат пријателство едни со други. И во овој проект имаме четири проектни активности, а тоа е цртање на цртежи со тема „Планетата Земја, дом за сите нас“, изготвување на ѕидни весници, спортска игра во пингпонг и музички хепенинг. Значи, самиот проект „Градиме мостови“, целта е да ги премостиме различностите и за таа цел се вклучени 15 ученици од турската заедница од општина Карбинци. Голем дел од нашите ученици, бидејќи претставуваме регионално училиште од Источна Македонија, кое што обслужуваме повеќе од 20 општини, се од повеќе националности. Целта на овој проект е да ги зближиме различностите на учениците, една дружба и една промоција и на нашето и на останатите училишта. Наредната недела, наредната среда, овие ученици ќе бидат наши гости, значи Општинското основно училиште „Славејко Арсов“ ќе биде домаќин за, еве, проектните активности кои што ќе продолжат и понатаму, а наредната недела ќе одиме на гости и во Општинското основно училиште „Страшо Пинџур“ во Карбинци. Во заедничките активности се вклучени ученици од македонска, турска, влашка, ромска и други националности. Денес дојдовме во ово училиште да им дадеме поддршка на овие дечиња и да им покажеме дека сите заедно можеме да бидеме сложни и да се дружиме. Да се дружиме, да не се разликуваме по националност, по вера, да не се разликуваме. Да се дружиме се заедно да бидеме. Денес на нас ни беше многу убаво и многу се дружевме многу. Наредната недела домаќин на проектот, кој е финансиран од Фондацијата „Градиме мостови“, ќе бидат основните училишта „Славејко Арсов“ и „Страшо Пинџур“.